На 11-тото издание на Филмскиот фестивал за млади Џифони Македонија учествуваат повеќе младинци од девет земји. Оваа година филмската програма е збогатена со повеќе од 15 долгометражни филмови, поместени во три категории: 46 краткометражни, играни, документарни и анимирани филмови, а најголемиот дел од нив се направени од младинци од целиот свет. Филмскиот фестивал за млади Џифони Македонија, после периодот на корона, кога имавме тотална изолација, неприсуство на децата, дури нивно одбивање да доаѓаат на настани во живо, се враќаме со полна енергија, со преполни сали, бидејќи местата за учество на фестивалот Џифони Македонија се пополнети уште пред две-три недели. Буквално првата група се пополни во првите десетина дена и очекуваме дека ќе имаме преполни сали и нормален фестивал, полн со живот, на задоволство на нашите најмлади. Оваа година ќе имаме исто и странски гости, ученици од девет земји, од регионот и од Европа. И како секоја година, тие ќе гледаат филмови во три возрасни категории. Програмата е збогатена оваа година со еден нов сегмент, а тоа е проектот ЕПИК, што е кратенка од англискиот назив Enhancing Peace Through Youth Creativity, што значи проект кој има за цел да ја поттекне младешката креативност и создавањето на филмови наменети за младата публика, кои можат да пренесат пораки за мир, човекови права и демократски вредности. Тоа е проект кој се раѓа од нашата увереност дека филмот е одличен инструмент, одлична алатка и креативните индустрии генерално и уметноста генерално се одлична алатка преку која може да се влијае врз младите, односно да им се помогне да се развијат во возрасни луѓе кои ќе имаат солидни вредности и кои ќе ги надминат предрасудите и несогласувањата кои ги наследуваат од постарите генерации и од општеството во кое што живеат. Како што кажа Дарко, ние во филмовите третираме многу деликатни теми и тие ги поттикнуваат младите да ги отворат, да ги рашират своите хоризонти и да размислуваат критички, значи да се развиваат во возрасни кои имаат моќ да го сменат светот. Џифони пред се е фестивал на пријателството и добрата дружба. Место каде младите можат да ја развиваат својата креативност за аудиовизуелните уметности. Оваа година во Македонија ќе учествуваат над 40 учесници од Италија, Србија, Хрватска, Косово, Босна, Грција, Бугарија и Руманија. А севкупно на фестивалот има пријавено повеќе од 550 младинци. Во рамките на фестивалот, оваа година ќе бидат организирани и девет работилници, каде младите ќе бидат директно вклучени во нивната реализација, а истиот ќе биде затворен на 10 октомври во киното Милениум.